Навивачите од Скопје ги истепале полицајците во салата Јасми, а специјалците морале да се заштитат со пендреци и лисици. Ова е верзијата на МВР напишана во прекршочните пријави за 10 навивачи кои предизвикале неред на натпреварот Фени Работнички. Иако навивачите од групата City Park Boys тврдат дека не провоцирале и немале никаков контакт со противничките навивачи и полицајците, сепак МВР тврди дека навивачите сакале да го пробијат полицискиот кордон, ги нападнале специјалците и со предмети и пиротехнички средства фрлале кон публиката. Навивачите кои завршија со сериозни повреди во болница остануваат на ставот дека судски ќе бараат завршница на инцидентот. Нити имало од наша страна физички контакт со нивните навијачи, нити имало со нив, ништо немало повод, разлог за они да не нападнат така. За инцидентот со навивачите во Кавадарци се заинтересира и народниот правобранител. Очекуваат претставки за да можат да проверат дали специјалците употребиле прекумерна сила. Невладината Сите за правично судење ќе се ангажира правно да им помогне на навивачите за да се открие дали полицајците морале да реагираат толку жестоко и да повредат 15-сетина. Законот за полиција и подзаконските акти дозволуваат лепеза на други мерки кои што може да ги превземе полицијата. Физичката сила е проценка на полицијата во моментот кога се смета дека со ништо друго не може да се надвладее ситуацијата, односно да се совлада отпорот и да се заштити животот на граѓаните во дадената ситуација. Она што се случи во Кавадарци, барем според снимките кои што имавме можност да ги видиме и според написите на медиумите, како и според изјавите на граѓаните кои што учествувале на самиот настан, е дека постои, односно има одредено сомнение дека полицијата ги пречекорила своите овластувања во делот на примената на физичка сила. Прашање е дали навивачите ќе одат докрај со пријавите и со претставките, затоа што искуството на невладиниот сектор покажува дека многумина граѓани во текот на процесот се откажуваат од гонење на полицајци затоа што стравуваат од реперкусии.